Чест да ја отвори оваа манифестација која, како што беше веќе најавено, има име Вечера на македонскиот афоризам, цртичка, Кочани 2013, има единствената дама меѓу присутните овдека, госпоѓа Денче Стоименова. Повелете. Јас сум Ленче Стоименова. Досега сум напишала пет книги. Првата книга ми е книга со афоризми, наскоро ќе стаса и втората. Оваа вечер јас многу мешам. Ги мешам чувствата. И радосна сум, и тажна сум. Радосна сум зашто сум помеѓу овие убави момци тука единствена дама. А тажна сум зашто не ги има многу повеќе. Мислам за жените. Голем, голем женолюбец, ама не сум геј. Чистокрвна сум како коњ. Сите овие момци, овие афористичари што се овде, од мене имаат поцврст став околу афоризмите. Но јас секако предпочитам и сакам кус и мек. Си зборувам за афоризмите. Кусиот афоризам исто така може да каже многу како и долгиот. А кога зборувам за мек, зборувам за мојот стил. Таков е, таква сум и оваа вечер ќе се уверите во тоа. Вие уживајте колку што сакате и колку што можете. Доколку не сакате, а не дај Боже да не можете, верувајте дека ќе има некој што и ќе сака и ќе може. А сега ќе, благодарам. А сега ќе си ги добиете, ќе си ја добиете за оваа вечер дозата на афоризми. Ние, Македонците, имаме силна меморија. И по 20 години да се сретнеме, по палтата ќе се препознаеме. Операцијата успешна, пациентот мртов. Ајде да сме живи и здрави. Мајмунот стана човек. Човекот му врати, стана мајмунест. Устата ја држат отворена затоа што се гладни. Власта тврди дека се прозеваат. Сакаат победа, а наместо коњи за трка, јавнале овци. Цел народ обременет. Политичарите користат оштетени кондоми. Се однесувам како сиот нормален свет. Станав ненормална. Беше човек, па стана другар. Сега е господин. Го надминавме стравот од смртта. Сега се плашиме од животот. Грешка. Наместо да ги засукаме ракавите, ги засукавме правците. Не е веќе изгубен случај. Пронајден е на една кандидатска листа. Со години чекам да ми задуваат поволни ветрови, а оно само еби ветри.